17 часот и 15 минути, термин резервиран за уште едно издание од емисијата од своја страна, која се мидува овде на телевизија Сонце. Мојата денешна соговорничка и гостинка ни е веќе добро позната како и вам, така и на нашата телевизија. Пред камерите на телевизија Сонце денес ја имам госпоѓа Наде Молерович. Госпоѓо Молерович, добро дојдовте во студиото на телевизија Сонце, по втор пат во емисијата од своја страна. Првично, како се чувствувате? Одлично. Мислам, убава енергија, убав амбиент, така да ви благодарам и на ТВ Сонце, што секогаш има чувство за исклучително важни теми за кои што ќе дискутираме. Така, една од тие теми, како што ја најавивме, односно сега ќе ја најавиме пред нашите гледачи, е училиштето во Подвис, прво училиште со настава на македонски јазик од 1943 година. Што тоа значи за професор по историја и директор на Основното училиште, секако Гоце Делчев, до неодамна, сега веќе во пенсија. Да. Знаете што, вела дека, нели, некој американски председател, мислам дека кажал Кенеди, тамо, дека не е важно што е она што државата прави за тебе, него прашаше што ти правиш за неја. За мене таа реченица, навистина, ми е многу мотивирачка, инспиративна и ме остава да размислувам и да викам, да, навистина е тоа така, треба сите ние нешто да направиме. Јас инаку сум по потекло од по мојот татко од Подвис. Подвис се наоѓа, ако годите, од Кичева према Охрид на 7-миот километар. После него е извор, значи треска поминува тука и тоа е едно убаво питомо село кое што, нели, некогаш во планините луѓето живееле, живо село, каде што јас како дете сум доаѓала, сум ги слушала кажувањата на мојот дедо, на мојот татко исто така, кој што особено ми стана инспиративно и ме мотивира да размислувам за првото училиште на мајчин јазик, она што ми раскажуваше татко ми како и на кој начин во 43-та година ова старо училиште почело да функционира, што значи дека за прв пат би кажале дека тука е создаден, зашнати се корените на македонското образование. Значи, ако имаме во предвид, предпоставам дека нашите гледачи, вашите гледачи, секако, нели, сепак ја знаат дел од македонската историја, значи, ние, македонците, низ историјата, се до основањето на својата држава, нели, во 45-та година, не сме можеле да зборуваме на мајчин јазик, затоа што секогаш нашата држава била под нечија, нели, окупација и ја немала таа судбина тогаш. Што е значајното и клучното? Значи, се до 41-та година, до 40-та година до почувањето на Првата светска војна, овој дел на Македонија, како и Подвис, се наоѓаат во рамките на Кралството на Југославија. Мојот татко во неговите приказни постојано ми кажуваше дека тогаш морале да зборуваат српски со своји нецели, нели, 6-7 години и неговото презиме им е имало додавката Нич, не само неговото, туку и на сите деца. Значи, наставата се одвивала со учители кои што доаѓале од Србија. Така била организирана политиката образовна. Што значи дека нив им доаѓале наставници, учители од други места, од Србија, особено на српски говорен јазик, за да можат нормално, нели, да ја промовираат таа историја, односно таа политика на српските кралеви. Меѓутоа, во 43-та година, бидејќи Македонија окупирана, нели, од четири страни, што значи овој дел на Македонија е всушност окупиран и од Италија, и од албанските соработници, и потоа по завршувањето на, нели, мислам, во овој период кога тоа се случило, се создава една слободна територија. Тоа е многу важно. Значи, за прв пат се создава слободна, видите ги партизаните кои што ги предводеле, нели, овие воени дејствија, предводени од комунистичка партија, тоа понатаму, сега веќе тие се и организатори на оваа слободна територија. Што значи? Бидејќи нивната цел била да се создаде, нели, независна држава, во која што сите братски народи кои што учествуваат во таа војна ќе имаат своја, ќе бидат признати, ќе бидат, ќе им се даде правото на самоизјаснување, да се ги искажуваат своите национални чувства.
I na ovaj način, faktički, partizanite rešili bi da je to je del bi slobodan 43. godina. Kičevo nekoliko pati se osloboduvalo. Međutim, ovo prvi od moment koga se osloboduvalo 43. godina, komitetot koji što bil tamo rekao da, sega veke decata treba da pojedat v učilište. Ta slobodna teritorija ne trajala dolgo. Znači, od 23. septembri je počnalo učilištето, do 5. oktomri trajalo. Međutim, ovo što je značenje? To značenje je deka za prv pat sega decata, koga doagja tamo, site koji što gi svojeto obrazovanje go сопреле со почетокот на војната, учеле во тие, нели со тие српски наставници, учеле на српски мајчин, на српски јазик, мајчин на учителите. Така? Сега за прв пат, кога влегле наставникот, учителот Васил Користевски, кој што исто така јас сакам да го споменувам, тој им се обртил на своите ученици и рекол, еј, па деца, добар ден, до денеска ќе се поздравуваме со смрт на фашизмот, слобода на народот, за прв пат ќе зборуваме на мајчин јазик, на прв пат можете да зборувате на јазикот на вашите родители дома. Така, значи, говориме за една зграда која што е изградена предходно, меѓутоа од 1943 година, училиштето започнува со настава на македонски јазик, со учители македонци, како што и кажавте, и нели со сите оние други карактеристики на нашиот македонски јазик. Е сега, колку ме интересира мене, колку државата досега фактички помага во да се зачува тоа културно наследство, односно културно богатство. Колку сме свесни дека всушност тоа е тоа училиште каде што започнува наставата на македонски јазик, каде што датираат корените, всушност таму се корените така на јазикот. Е, така е. Кодот, македонскиот код ни е фактички тука, нели обележето е јазикот. Колку имаме право да говориме за нашиот јазик ако тоа не го знаеме? Точно така. Одлично прашање. Знаете што, јас многу често сум патувала на обуки како професор по историја по светот, по Европа најчесто. Секогаш домакините, кади да сме оделе, прво што не носеле во спомено бележијата, познатите музеи, историски места кои што кај странците треба да предизвикаат нормално некако восхит и почит за нивната историја и постоење. Може би тоа дополнително мене ми ги отворило, да кажам, видиците, да јас размислувам што би било, значи, ако сте оделе на многу места и во многу држави, се сеќавам една година беше војната кога беше во Македонија, во Талин, бевме, знаете, како во едно место кое што е како парк, значи, ги изградиле, значи, тоа е всушност како куки кои што луѓето живееле таму во тоа време. Тие ги само ги направиле една реплика на оригиналните живеалишта во тоа време и буквално се што значи од нели како е уредена куќата, каде се спиело, кои внатре нели работи ги имале за користење и за работа, постојано, нели тие тоа се го возобновиле. Како изгледа детската соба, како изгледа бебе кога се чува, како изгледале садовите, која храна ја готвеле, значи се било тоа таму, дури мирисот го чувствувате на минатото. Јас често пати сум се прашувала, па добро, ние имаме толку многу нешта што можеме да ги покажеме. Зошто и ние нешто такво да не направиме? Не само за странците, туку прво да го направиме за себе, затоа што знаете, еве оваа приказна или оваа историја, оваа вистина која што сепак јас сум ја добила од еден друг извор, не само од науката, која што го потврдува истото, туку и од зборувањето и од интервјуата и од раскажувањето од приказните на татко ми, потекло на дедо ми, така, на знаете, на луѓето што живееле во тоа време. Тие ви се најоригиналните извори, историската наука токму тоа го вика. Вие можете да читате, можете се да правите, затоа што сето тоа може некогаш да претрпи, нели некакви измена. Меѓутоа, изворното раскажување на оне што тоа го доживувал е еден вреден историски извор. Јас искажувањето на моите преци, на моите родители, на моите баба, дидо, на луѓето кои што живеа во Подвис, сум го навистина сватила како една приказна која што јас треба да ја сочувам, да бидам еден чувар на таа меморија, на нашето време, на нашите преци, на сето она што тие го постигнале, и реков, дајде направиме некаква акција, и почав интензивно да размислувам за Подвис и за првото училиште на мајчин јазик, што е тоа што јас можам да направам. Што е тоа што вие правите? И односно што прашањето ми е што се случува сега. Вие почнавте проект пред само една година, кој што беше поддржан од многу институции, од многу поединци, здруженија. Да. Ајде малку повеќе за тоа да ги запознаеме гледачите. Знаете како имам, можеби имам среќа што околу себе навистина имам луѓе, колеги, директори што од Кичево, што од Скопје, Вера Јоцич основното училиште, Владимир Полежиновски од Кичево, кои што сите
знаете, почнаа да кажуваат и јас сакам да учествувам. Кога ги видов првите слики, значи што беше? Се собравме ние директорите од двете училишта, од Вера Јоцич и јас во тоа време, со наставниците по историја и колеги кои што исто таму предават, кои што ја кога ги ми соопштивме дека имаме интересна идеја, дека јас би сакала тој и тоа да го направиме, вистински историски момент, добро е да нешто направиме, особено во овој период кога живееме во едно такмо примрежие на непризнавање, на постојано порекнување дека вие сте тоа што сте, а не сте тоа што некој друг би сакал, и рековме сега е моментот на вистина да дадеме ние некој наш придонес. Ние направивме еден таков договор, отидовме во Кичево со директорот Горан Карамфиловски, исто така кој што рече нема проблем, јас би сакал да бидам дел, и знаете колку луѓе се вклучува во целата таа идеја. И најважно, на нашите деца кога им соопштивме што сакаме да правиме, дека ние првично сакаме да одиме да ја посетат таа стара зграда, да се запознаат прво, да видат каде се наоѓа, да видат прво како изгледа едно село, каде што некога живееле генерации и генерации, кои што на вистина се раѓале, растеле, се едуцирале, кои не тука нормално надвор од селото, меѓутоа имале еден живот кој што треба луѓето да го знаат, кој што децата треба да го знаат, затоа што ние денешните деца особено не знаат како се живеело во минатото. Тие не знаат дека некогаш луѓето немале чевли, немале обувки, немале ниту облека како што треба, телевизор да не зборуваме, дека немале струја, дека работеле уште од 5-6 години, сите тие домашни работи по нивите, со стоката, сето тоа била работа на нашите деца со својата возраст од 6-7 години па натаму. Знаете, тоа е преголема одговорност за едно. А ние денес што имаме? Имаме деца да ни се здрави и живи, чии што родители, баби, дедовци прават се за него, а тоа дете не може ништо друго да направи. Ме разбирате? Ги правиме да бидат децата да не си ги искористат своите капацитети кои што се природни и нормални да ги работат, и сега рековме ајде оваа приказка како некогаш се живеело за времето на Втората светска војна, што се се служувало, како овие деца, какво детство имале. Знаете, ако ние не зборуваме, немаше никој да знае. А имам впечаток дека ние сите овие, сите имаме своји приказки, вие од вашиот крај, нели сите кои што ние ги познаваме и во држава имаат своји луѓе, своји предци, своје поколение кои што на кои што можат да му ја кажат приказката како некогаш било и да се прифати како е денес. Меѓутоа да се наметне вредноста дека ние мора да почитуваме Викторија, јас мислам дека ние имаме долг да почитуваме она што се случувало во минатото, да не да го заборавиме, ние сме го заборавиле. И со оваа цел, кога отидовме горе да го видиме училиштето, кога видоа децата, дека ова училиште се наоѓа на планината највисоко, дека е опојно, мислам, прво, природата е прекрасна. Значи, имате мирис на сите билки што постојат. Значи, имате место кое што географски можете да го учите на лице место. Значи, каде се наоѓа местото, па што има. Значи, си рековме, ова училиште може би е добро. Првата работа што сакаме да ја направиме е да апелираме до државните институции одговорни за чување на наследството, ја ги викам за чување на меморијата наша колективна, национална, и рекоме ајде да го кренеме малку повеќе гласот, затоа што тоа е споменик на културата. Меѓутоа, знаете, плочата му е уништена. Не се чита што е тоа. Тоа што од времето на Југославија е направено. Значи, зошто некои нешта да самите си ги порекнуваме, си ги газиме самите на себе си, на своите гранки, на своите корени, како што кажавте. И рековме, ајде нешто да направиме. И кога децата го видоа сето тоа, рекоа, да, сакаме. Викам, што би сакале вие ова да биде? Знаете како децата, колеги, леле, ова би било одличен некој едукативен културен центар, каде што тука би се држала, знаете, би се држало на лице место настава, односно некаков тип на работилници, дружења, активности, каде што ќе се зборува за се ова што децата би ги интересирала. Може би еден вид на музеј, каде што... Одлично, да. Да. Сите оние работи кои што се значени ќе имаме... се видат. Затоа што ние знаете што ние имаме од целото. Значи имаме луѓе, имаме фотографии, имаме се, ја имаме приказката, имаме се. Ние можеме тоа училиште навистина да го направиме во еден музеј, кој што после би бил и центар каде што би доаѓале не само децата од Скопје, него да доаѓаат деца од цела Македонија. Па замислете кога би направиле патеки, затоа што таму имате немате пат се уште, а замислете тоа е место селско кое што за да оди да ги посети мртвите, гробовите, црквата мора да се качува 40 минути кога е
пролет, лето, есен, ваква убава, можете да одите. Меѓутоа, замислете кога имате вие 40-50 сантима снег или, не дай Боже, треба некога да погребите, немате ни пат. И јас мислам дека ние сите што сме вклучени во оваа идеја, дека тоа може би ќе повлече со возобнувањето и реконструирањето на овој нова стара зграда во еден вистина пристоен и едно обележие кое што му личи на државата, дека може би ќе се направи и патот. Така да, значи, првичната цел ни беше која го видовме, сите беа разочарани. Како е можно, па како е можно? Сите биле надо, знаете како и колегите. Така, тоа ми беше прашањето, кој беше првиот впечаток, еве, на децата првично. Значи, да. Овде почнало изучувањето на македонскиот јазик. Тоа е убаво чувство. Не да е убаво, него знаете како се чувствуваа горди децата. Јас им дадов и колегите мои кои што учествуваат, сите имавме свој принос, им дадовме материјали да читат малку повеќе, да се запознаат. Па имаше колеги кои што им дадоа малку околу историјата да прочитат. Јас им дадов текстови од мојот татко изворно што ги пишуваше, што буквално го пишува секој ден како течела наставата, со што се работел наставникот, кои книги, дали имале книги, што се имале од школски училишен прибор. И они беа запознаети со сето тоа, знаете, и кога ги прашувавме, затоа што сакавме да ги чуеме нивните сеќавања, беа допрени, беа разочарани од како тоа ние како возрасни, каква слика, односно како ние како возрасни се однесуваме кон нови објекти. Не е само во Подвис училиштето, ние имаме многу, па знам дека и второто училиште во Љубојно. Така. И тоа само слушнав што е добра вест дека можеби ќе го прават, има некои предвидени средства. Значи, знаете, тие самите се почувствуваа дека беа восхитени, ама беа највеќе восхитени и највеќе се чувствуваа гордо од можноста дека се и тие дел од една акција, од еден глас кој што треба да допре до јавноста. И јас исто ви благодарам на вас, на Македонско Слонце телевизија, бидејќи вие сте сепак еден вид на вистина на чувари на меморијата. Колку што гледам она што го давате во етерот, се повеќе, нели, како се нашите села. Така, па првичната цел е тоа, до гледачите да доближиме се она што е наше, се она што е македонско, односно нашите, нели, корени од нашето постоење. Господја Нада, колку државата сега, со оглед на тоа дека досега ништо не е направено за, еве, конкретно за тој објект, за училиштето во Подвис, колку сега е подигната свеста, односно колку државата има слух, еве, институциите конкретно за, еве, ваквите објекти, на некој начин да се доближат до сите оние кои што сакаат да се запознаат, да научат нешто, да ја истражат историјата и секако така своето потекло. Така е. Ние, значи, во 2019 година, двете училишта, трите, односно четири училишта, се собравме веќе и првично го направивме, како да кажам, организирано секој со своите финансиски подршки. Не имавме подршка од државата. Меѓутоа, откако ние видоа Министерство за култура, бидејќи ние аплициравме за проектот, ние доставивме толку голем материјал. Меѓу другото, и господинот, сакам и него да го споменам, што е од Мариово филм, господинот Зоран Костески, специјално јас го поканив да дојде во Подвис, да сними сето тоа, да ја приближиме приказата повеќе до јавноста, и сето тоа ние како документација, што и децата го правеа, колегите што го правеа од сите училишта, децата што го правеа од сите училишта, толку материјали, слики, фотографии, флаери, сето тоа, видеозаписи, ние го пратиме во Министерство за култура. И навистина, јас еден ден бе повикана од заменик министерот во тоа време и рече, јас навистина сум многу заинтересиран за ова училиште. Тоа беше артистот, глумецот Лазовски, Владко Лазовски, и тој рече, да, јас многу сум воодушевена од оваа идеја и ќе направам се да ова биде поддржано. И ние сме благодарни што Министерството за култура навистина го поддржа овој годинешниот, кој што се вика Училишно звонче. Значи, насловот на проектот сега се вика Училишно звонче. Значи, лани во 2019 беше како проект Подвис 2019, ние така си го крштиме, меѓутоа оваа година беше како Училишно звонче, што беше малку символично. Сакаме да им кажеме дека децата тука ќе истражуваат. Децата ќе го истражуваат крајот, ќе истражуваат и ќе ги сослушуваат искажувањата и интервјуата на селаните, зашто имавме само еден жив се уште ученик од првото училиште. Тој зборуваше, децата беа воодушевени, ги имаме нивните записи, ние подготвуваме една убава монографија и се надевам дека да сме здрави и живи, дека ќе излезе една убава монографија од целата оваа работа. Меѓутоа, најважно од се е овој апел,
фактички што сега го направивме во петокот и во саботата, со поддршката на особено од Кичево сега од училиштето, бидејќи тие ни беа домакини, заради короната не можевме деца да однесеме. Да, тоа ќе ми беше и следното прашање, како во време на пандемија се одвиваат овие проекти, еве конкретно проектот за училиштето во Подвис, колку е... Значи ние не застануваме. Значи само ни се зголемува тимот на ентузијасти, тимот на луѓе кои што сакаат да бидат дел од овој проект, и јас се надевам кога ќе помине короната дека горе во Подвис, како што беше во 2019, за прв пат после 70 години имаше преку 150 деца, и да не ви кажам колку луѓе кои што прв пат доаѓаат, а јас се обидов сите што ги познавам да дојдам, ви ветив и вас дека ќе ве земам еден ден за да направите еден барем еден така интересен запис. Ќе направиме нова репортажа. Да. Да видиме, да чуеме, да слушнеме кој што како. И, знаете, ни беше ускратена можноста децата да ги носиме, бидејќи сепак е ризично, не би сакале да загрозиме и мораше да ги почитуваме сите тие правила. Меѓутоа, ние онлайн работевме. Од оној материјал што ги имавме од минатата година, само имаше неколку интервјуа кои што ни ги пратија колегите и од Кичево, и од Подвис, од училиштето Христо Узунов. Имавме наставничка која што тамо работи, таа беше задолжена да го прави сето да собира фотографии. И ние тоа го правевме така. Меѓутоа, сакајќи да дадеме еден, знаете како, една, со нашето присуство да го достоиме првото училиште на мајчин јазик во Подвис, ние направивме на платно, се надевам, ќе ги имате и вие фотографиите, ќе ги прикажете. Направивме на едно големо платно, буквално еден постер од 2020 година, од училишно звонче. Тоа што значи? Ги имаше сите учесници таму, не сакавме никого да заборавиме, затоа што мојата најголема желба е и најголемиот мотив и моето мото е воопшто дека јас не можам сама да направам. Јас сум толку благодарна на сите мои колеги кои што се вклучија со таква љубов, со таков ентузијазам и со таква желба за придонес, затоа што ја гледаат величината, ја гледаат што се како производ ќе излезе доколку се направи, на што сите ние би биле горди. А во нашето студио донесовте еден ракопис кој што ќе го покажеме на нашите гледачи, а вие ќе објасните за што всушност станува збор. Значи, јас морав ово да го фотокопирам во вака поголем формат, А5 формат, за да можам. Ова ми е фактички лист од кој што јас ја дозавршувам книгата на мојата... И тоа ќе го откријам, еве, конкретно во мојата емисија. Да, значи, еве, баш би сакала, јас оваа книга одамна ја почнав, меѓутоа поради сите мои ангажмани не успеав. Е, сега, бидејќи, знаете, луѓето кога заминуваат во пензија, некои луѓе сметаат дека животот веќе ќе им е празен, немаат што да прават. Еве го спротивниот доказ за тоа. Значи, само тоа сакам да кажам и на сите оние кои што можеби не гледаат, се спремаат за во пензија или се веќе пензионери, нека си најдат што е тоа што им прави да им игра срцето кога нешто ќе прават. Значи, да си најдат некаква хоби кое што ќе им биде задоволство, нешто што на нив ќе им го исполнува денот и нема да се чувствуваат безвредни. И сега јас реков, добро, Наде, заврши со овој свој професионален ангажман, направи колку што можеше и умееше, јас го правев се со љубов и со срце, и сум сигурна дека тоа е така, и другите ќе кажат дополнително, и вика, е, сега, Наде, бидејќи имам две книги кои што ми се започнати, Наде, време е да ги завршиш. Значи, ова е едно кажување на мојот татко, кој што, знаете, ние, јас и мојот брат кој што живе во Австралија, исто и тој е еден од големите иницијатори кој што прави веб страна за селото. Нема на која, значи нема вики на кој министер да не сме му напишале. Што брат ми од Австралија, што јас не е тоа само локал патриотизам, него тоа е еден пошироко чувство за она што велам кога јас ќе си заминам од овој свет, нели, кога треба да мислам дека на моите деца сепак сум им била некаков пример, дека со моите активности, со помошта на добрите луѓе што ги имам околу себе, не смеам тоа да го пропуштам, кои што ми ја даваат силата дополнително. Сите овие мои колеги од Вера Јоцич, од Владимир Полежиновски, од Христо Узунов, од моето Гоце Делчев, кој што секако и понатаму ќе продолжи да биде дел од овој проект, не сме завршиле тука. И си викам, зошто моите деца кога и сега би ме прашале, баба, ти што правеше во Македонија кога се случува овие премрежија? Кога ти кажуваат дека не постоеш, кога ти викаат дека државата ти е вештачка, кога ти викаат дека приказките дедо ми баба ми што ти кажува дека не постоеле, дека се измислени? Што направи ти, баба? Е, јас сакам да им кажам дека ја нешто правам со моите луѓе, дека ние се трудиме да кренеме глас и да ја кажеме приказната на нашите луѓе, на нашите предци. Не смееме тоа да го оставиме неискажано. Јас ги мотивирам сите помлади кои што слушаат, еви вашата братучетка која што е овде во студиото,
ќе ја замолам све што има повозрасни, баба, дедо, прадедо и така, да седнат и да им поставуваат прашања. Ние не им поставуваме прашања на возрастните, да ги прашаме како беше во твое време, него ние, односно помладите, за жал, ја имаат постојано она приказка, нели? А вие што знаете, вие во ваше време сте живееле во пештери, можеби. Ова е ново време, сега. Ова е ново време, ова е друго. Не, не. Ја само сакам да им кажам дека тоа се толку вредни нешта. Секој од своја страна да си ја каже приказката што му ја кажувал дедо му за својата земја, за своите песни, за своите приказни, за своите доживувања, за своето детство, за своето училиште, за се што е свое. Ако така ние ги собираме тие приказни, утре ќе имаме кому да ги кажеме. Сега гледате, ние имаме приказката горе на првото училиште на мајчин јазик, кому ја раскажуваме ние таа приказна? На кого ние дојдовме да му кажеме: „Еј, оваа зграда овде била некогаш прво училиште. Е, овие луѓе се првиот учител. Е, овие се првите ученици.“ Знаете, ние тоа го немаме се уште како чувство на самосвест дека мора да правиме нешто за себе, за да бидеме спокојни кога, нели, ќе ги поставиме прашањето, може би јас оваа реченица често ја поставам, ја кажувам, меѓутоа вистински ја мислам, а тоа е, знаете, со вашите 80 години, обично, нели, велиме просечен живот, нека и добар 82-3-5, кога ќе ве прашаат, што направивте вие за својата татковина, за својот локален дел каде живеете, за вашата заедница, за вашето мало, за вашот нивиот двор, за вашите комши, што направивме ние? Ние не правиме ништо, ние сакаме само да се... Секој од нас мислам дека треба да се запраша на крајот од... Да. Од денот што денес направив, што всушно... Така е. Прво на денот. Така е. Што ја денес ке направив за другите? А што другите утре ке речат дека направиле тие за другите? Затоа што... Јас сама не можам ништо да направам. Гледате колку јас сум толку благодарна на сите луѓе кои што чувствуваат себе во овој дел од овој проект. И додека ги симнува фотографиите, еве само еден пример да ви кажам, јас не би сакала да бидам погрешно разбрана, за да ги симнам фотографиите од оваа активност сега што беше и од претходната, затоа што имаше луѓе кои што не дојдоа ради короната, ама се дел од иницијативата и дел од нели овој проект. Јас како можам сега само си ги ставам сликите, сега сме биле ние нешто и чао со здраве? Не. Јас се обидов да ги најдам сите фотографии за сите луѓе кои што дале придонес во подвис, за да можете вие кога ќе ги прожектирате да се почувствуваат дека некој им го вреднува и го признава тоа што се дел од оваа приказна. И јас тоа сакам исто како порака на сите нас да го направам. Мора да почитуваме. Не можеме ние, мислам, ние сме пак, сепак сум јас генерација каде што ме воспитувале можеби повеќе и баба и дедо, мама и тато, каде што зборувале: „Немој, синко.“ Мојата мајка покојна секогаш рекаше: „Немој, сине, да одиш ке стар човек да не му однесеш нешто, макар едно бомбонче.“ Затоа што тој секој вика се радува. Тој е како дете. И мене тие зборови што ми ги кажувале, мене навистина ми влијаеле да бидам емпатична, да бидам емпатична. И сега да дојдам до ова, бидејќи нели јас зборувам многу. Мојата мајка почине во 2006 година, ненадено. Татко ми никогаш не пишал, ама бит секогаш многу добар говорник, многу добар, знаел многу во да зборува, работеше во војна служба и секогаш бил на позиција каде што требал да зборува. И јас сакајќи да го отрнам од тагата, која што беше негова, беше наша. Меѓутоа јас не сакав татко ми да го оставам постојано да тагува за мајка ми секој ден, знаете? Кога немате ангажман, вие што правите? Се враќате на минатото или се враќате на спомени кои што на вас ви се и драги, ама и болни. Так. Татко ми постојано ќе се сеќаваше секој ден ако не му дадов ангажман. Јас и брат ми му напишавме една порака и му рековме: „Имаш аманет од мене и од брат ми Владо и од нашите деца и од нашите внуци да седнеш и да ја кажеш твојата приказна кога си бил дете во подвис, како си живеел, како си растел, како си чувал стока, каде си одел, како си се школувал, како си избегал од подвис, додиш во Ниш да, значи сакам тато, викам се да ми напишеш. А башка ќе си имаш ангажман.“ И татко ми напиша вики околу 180 вакви страници. Значи дали го гледаш каков е овој ракопис? Значи овој ракопис кој што не знам дали денеска некој пишу, ја не пишувам вака. Морам да го дешифрирам. Значи, морам сите негови реченици да ги склопам и да ја направам книгата. И тој пишуваше. Значи, тој до 2015 година пишуваше интензивно. Последните две години беше така малце. Ама јас постојано му го читав сето тоа што тој го напиша. И во него имате толку детални описи. Кога влегле, како учителот им кажал дека македонската азбука има 31 буква, како ќе поздравува, дека треба да носат капи со црвени петокраки, како им кажал доколку сретнете стар човек по патот, ако не го поздравиш, тешко тебе, ќе кажам на твоите родители. И потоа, знаете, следува дома
Нели, зошто ти не го поздрави чичето или чичео ној? Значи, тоа било... Така, обилажи и навики кои што може би денес и те како ги нема и како се заборавени од туѓе. Заборавени. И јас мислам дека ние треба ова да го возобновиме. Значи, треба елементарните работи за добро утро, добар ден. Па да знаеме да цениме како некогаш било, за да знаеме денеска како е и да можеме да предвидиме што би било утре. Историјата, поентата на историјата е токму тоа. Ако нашите деца, еве колку деца од Македонија знаат за првото училиште на мајчин јазик? Не знаат, учат во историја само со една реченица и ќе ја видат сликата. Ама ако ги однесеме, тоа не се заборава. Ако ги однесеме, ако ги качиме во планината, ако тоа е возобновено, ако таму има споменик, ако има таму фотографии, јас велам се ние ќе направиме. Еве овој иницијативен одбор кој што сме, ние сме подготвени се да направиме таму, да им, значи цел материјал, само сакаме овој споменик на културата. Нешто што слушнав исто многу ме радува дека новата министерка за култура била фокусирана во 2021 година да работи на возобновување на спомениците на култура. И јас, еве оваа година, ние како едно сдружение формиравме, се вика Вијави, сакаме преку сдружението, пошто нели веќе не сум директорка, меѓутоа мораме да работиме, нели, направиме едно сдружение од овие ентузијасти, кои што сакаме, нели, ова училиште на вистина да биде, да го видиме во една таква фаза. Да се најде на листата на таквите објекти кои што ќе бидат, нели, споменици на самата култура. Темата е долга, јас Наде, ти благодарам за се што правиш, за се што правите вие како тим и како екипа. Навистина идејата е предобра и се она што се случува во врска со овој проект. Темата е навистина долга, ти имаш навистина што да кажеш. Одноодамна си во пензија, меѓутоа за тебе тука ништо не застанува. Не. Активна си, неуморна си. Освен се ова што правиш, ајде накратко кои се другите планови, твојата агенда да споменеме. Па при крај сме ќе привршуваме. Да. Јас уште пред да почнам ова, само ова сакам да кажам, велиме дека во животот нема ништо случајно. Какви сте вие, за што работите, ако вие идејата чиста и искрена, значи нас подвисни е идејата чиста и искрена. Ние не одиме од некакви, аха, што ќе добијам, дали ќе земам ова, дали ќе не, материјалното не ни е втор план, што ни е добро. И ни треба, нас ни треба, нели, како поддршка. Меѓутоа, првичната идеја ние, нели, вистински и исконски, и најверојатно, оваа енергија што ние имаме ние на планетава, овој универзум, за да ја оствариме таа желба, бидејќи сите ние сме со таа идеја, замислете, во саботата се среќаваме со градоначалникот на Кичево. А тоа е градоначалник, нели, и на фактички на самото село. Така е. Мислам, не има веќе другова, туку потпаѓа под Кичево. Кога придевме ние да му кажеме дека тоа е тоа, и он вика, јас се согласувам, јас ќе ве подржам, дајте напишете ми што сакате. Знаете ли што значи тоа? Тоа е еден ветер во грб кој што ви кажува дека навистина идејата е одлична и дека не идува на слух и што е најважно, јас се надевам дека ќе се шири, ќе расте и денеска. Значи кога нешто да се сака, доаѓаме повторно до постоти па до заклучок дека ти сме го заклучиле тоа. Така е, на секоја наша како можеше да дојде градоначалникот во тоа? И да рече, да, јас ќе се заложам навистина нешто да се направи со ова, затоа што ми е многу важно. И замислете, за мене тоа на вистина значи дека ако е човек од човек и ги цени вистинските вредности, ништо не треба да има никакви предрасуди. Е сега, во однос на моите, ова сега малку сум, знаете како се чувствувам слободна и убаво. Знаете колку се чувствувам слободна. Толку сум среќна, се качував на во подвис на ливадите и викав јас сум слободна, јас сум среќна, затоа што на вистина времето е сега мое. Јас сепак го споделувам со луѓе со кои што ги сакам, а многу ги сакам луѓето, многу ги сакам децата и продолжувам со држам обуки, ангажирана сум од повеќе страни за мотивацијски за децата, за родителство држиме често пати онлайн и она што ми е сега желбата да ја завршам книгата на татко ми, се надевам дека пак ќе дојдам кај вас да ја промовирам, дај Боже да биде побрзо, затоа што е исклучителен историски извор за едно време, историско, воено, историјата на луѓето на секојдневниот живот, што е исклучително вреден податок за овие наши млади деца да знаат како некогаш било. И така да јас и наоѓам секојаш ангажман, нисум среќна со тоа. Несумнено епитетите пред твоето име мотиватор и мотивацијски говорник и едукатор не се таму залудно. Ти навистина не едуцираш, не мотивираш секако за, нели, да направиме нешто повеќе, како што и самата кажа,
што ќе направиш за татковината, тоа и си. А многу е потребно за да зборуваме за нашата татковина, за нашето постоење и нашиот јазик, најпрво да го знаеме тоа, да го истражиме и да го дознаеме. Мислам дека веќе е време и дека треба да се работи на тоа. Ке ти се заблагодарам уште еднаш на цела екипа вам што го правите ова за нас, за помладите генерации, еве можеби. Ви посакувам многу успех. Се надевам дека ова со пандемијата на COVID-19 ќе заврши што е можно побрзо, ќе правиме убава репортажа во убавиот подвис. Ви благодарам секако. Ќе се видиме и на промоција на книгата. Ти посакувам што поскоро да ја завршиш. Телевизија Сонце е секогаш тука како медиум да ве многу ви благодарам. Почитува и да ве следи во вашата работа. Ти благодарам уште еднаш. Многу ви благодарам, Вики, само уште ова би сакала на сите мои соработници од сите училишта, сите соработници кои ги имам, сите ученици, родителите на ученици, да навистина им благодарам за поддршката, за да успееме сите, зашто ова сеќе биде заедничко за сите нас. Така да ви благодарам за чувството дека ова е многу важно во овој момент, особено кога сега нели гледаме што се случува, треба да бидеме гласни и јасни да го кажуваме тоа што го токму така, ја погодивме темата и го погодивме времето. Да. Почитувани гледачи, се надевам дека и вам ја погодивме темата и дека уживавте во овој разговор. Разговарам со госпоѓа Наде Молеровиќ, ја вас позната како професор по историја, мотиватор и едукатор, а секако и сега учесник, односно човек кој што го почнува проектот за развој на културен центар и музеј на првото училиште на македонски јазик, односно првото македонско училиште во Подвис од 1943 година. Се надевам дека успеавме дел од ова што го кажавме да го доближиме до вас. Се гледаме за 7 дена во истото време. До тогаш останете поздравени и чувајте се.